По повеќе време ќе се возобнови детскиот фестивал во Штип. Домот на млади веќе работи на организација на настанот наречен Нови ѕвезди, кој треба да биде продолжение на некогашниот Поп Фест. Истиот ќе се реализира во три фази. Првата фаза ќе биде селекција на дечиња. Значи, ќе има, така рачунаме да има 20 песни. Втората фаза ќе биде продукциската реализација на сите овие песни, која ќе трае некаде таму можеби до 10 септември, а додека третата фаза ќе биде самиот фестивал. Значи, фестивалот го планираме во третата седмица од, уствари во последната седмица од септември. Го нарековме Нови ѕвезди затоа што после подолго временска пауза го воспоставуваме уште еднаш и сакаме овој пат да биде на вистинска шина поставен и да трае со децени. И се надеваме дека ќе биде успешен. Штип е фестивалски град и ова ќе биде придонес да младите се на време приклучат и на време да стасат до главниот фестивал Макфест. Партиципацијата за фестивалот е 200 евра и истата може да се плати на три месечни рати. Аудициите се одржуваат секој работен ден од 12 до 14 часот, а крајниот рок е 20 јуни.